Почитувани, 4 години граѓаните на општина Центар на своја кожа го чувствуваат неработењето на Андреј Жерновски и СДС. Расипничкото и неодговорното однесување со парите на граѓаните веќе излезе на виделина. Жерновски, по теркот на СДС, потроши над 1 милион евра за улица од речиси 370 метри. За да ви бидат работите појасни и да имате представа како се цедат парите на жителите на Центар и се одлеваат во фирми блиски на СДС и Жерновски, би сакале да дадеме неколку примери. Плоштад Богородица, кој се наоѓа во непосредна близина на Министерството за надворешни работи и е неколкократно поголема од Боемската улица на Жерновски, чини 557.000 евра. Во оваа цена пресметано и партерното уредување со комплетно осветлување и придружни елементи. Плоштадот Филип II, кој се наоѓа кај црквата Свети Димитрија, исто така со целокупното партерно уредување и придружни елементи со осветлување, чини, верувара или не, 3 пати помалку или 390.000 евра. Булеварот Христијан Тодоровски Карпаш, делница Чаир, во должина од 670 метри, или 3 пати поголема од вкупната должина на Боемска улица 2, чини 700.000 евра. За да ви биде појасно, овде станува збор за булевар со 4 ленти, со целосна изведба на подземна и надземна инфраструктура со целосно осветлување. Почитувани, ова се само дел од неколкуте примери за тоа како функционира една општина кога началникот е од редовите на СДС, во овој случај Андреј Жерновски. Жерновски не само што континуирано ги лаже жителите на Центар, тој исто така без срам, недомаќински ги троши парите на жителите на Центар. Проектите што ги ветија Жерновски и СДС не се реализирани, а тоа најдобро го знаат центарци. Наместо да се фрли на работа, приоритет на Жерновски беше како со парите на центарци да се шетани за европските светски центри. Жерновски и СДС се пример за неодговорна и расипничка власт. Неговиот мандат се обележа со неспособност, недоволна посветеност и индиции за корупција. Неработливоста и расипништвото на Жерновски граѓаните ќе го казнат на 15 октомври, а со тоа ќе делегитимираат неспособната влада на СДС. Ви благодарам.